Ние сега се доведовме во ситуација во овие последни десетина дена да се прашуваме што понатака. Ние сме под постојан притисок. Едноставно се бориме секојдневно со финансиски проблеми. Целата оваа работа, среќна околност е што клубот има добра младинска школа која продуцира кадар за оваа прва екипа. Младинска школа која во моментов е на добар пат да се врати во квалитетната младинска македонска лига. Но сето тоа може да биде, на еден начин да пропадне, доколку ние не успееме да го догураме првенството до крај. Не очекуваат уште два месеци да го завршиме првенството. Затоа апелирам, да не речем молим, и молим сите заинтересирани у градот да се јават и да ни помогнат. Сите оние што ќе ја гледаат оваа емисија, да им пренесат на тие до нив што не ја гледале емисијата. Ние буквално молиме за секој денар поддршка. Ако сакаме и понатака да го одржиме клубот да биде репрезент на нашиот град. Во спротивност, ние ќе се заблагодариме на сите. Не сакам да помислам дека ќе дојде до најлошото. Не сакам да помислам. Ние ќе се уложиме, тие што почнаа некаде во август месец да работат, да го одржат клубот, ќе останат до последниот момент. Но молиме сите останати да ни помогнат. Зашто без помош од градот ние не можеме ништо да направиме.